палењето на трска во Охридското езеро е единствен случај за кој е поднесена кривична пријава во изминатата година, вели директорот на Државниот инспекторат за животна средина Сретан Стојковски во неделното интервју за Радио Слободна Европа. Од друга страна, сите други постапки за загадувачите биле прекршочни. Се очекува одлука на инспекторите дали ќе одат со прекршочна или со кривична пријава во случајот со опасен отпад во скопската населба Ѓорче Петров, каде отстрането е 500 тони отпад од топени акумулатори. Значи, инспекторите се самостојни во постапувањето, така да они ја носат одлуката како ќе ја водат постапката понатаму. Дали кидат со кривична постапка, вие знаете дека со измени на кривичниот закон се воведе екоцид, значи тоа е загадувањето на животна средина, така да инспекторот ќе оцени дали ќе оди со прекршочна постапка или ќе оди со кривична постапка по кривичниот закон, односно по член 230 од за загадување на животната средина и природата. Но колку кривични пријави се поднесени година во инспекторатот за животна средина? Директорот вели дека се поднесени пријави вредни вкупно 600.000 евра. Дел од нив се доставени до комисијата при Министерството за животна средина, а останатите до надлежните судови. И додека сме на прагот на крајната сезона, директорот Стојковски предупредува дека ќе има санкции за оние кои ќе го надминат нивото на загаденост. Да, ние ги проверуваме сите аинтегрирани дозволи, сите што имаат аинтегрирана дозвола и користат нивните емисии согласно дозволите, дали се направени. Онаму каде што има континуиран мониторинг го следиме истиот. Во останатите каде што имаат елаборати за заштита на животна средина, согласно препораките што се во елаборатите за правење мерење, ги бараме мерењата дали се направени, доколку ги надминуваат, нели, мерењата, имаме санкции. Директорот Стојковски уверува дека сите болници, без разлика дали се од примарно или од секундарно здравство, имаат изготвено извештај и ги почитуваат мерките. Некои од нив се грејат на газ, но некои болници се уште користат мазут за грејење.